Добра вечер и од мене. Еве неколку афоризми што јас ги напишав. Залудно го свртевме часовникот напред, кога нас упорно не вртат наназад. Јавните институции кои го контролираа подземјето сега само излегоа на површина. Воскреснаа, се помрднаа од мртва точка. Народе, освести се денес, да не се онесвестиш утре. Стапот има два краја, но животот има само еден врв. Не можам да бидам рамо до рамо кога сум повисоко од нив. Ако не знаеш, не се ни учи да моташ клопче. Кога тогаш ќе се размота. Човечката беда го достигна врвот, го допре дното на контејнерот. Трагедија е што сѐ помалку има комедија. Пишувај ти како сакаш, ќе биде онака како што ти е пишано. Со пензијата не можам ни да се сликам. Дури да се наместам, неа јас не мога. Воопшто не сум агна со памтењето. Сѐ памтам. Каде и да сте, со кого и да сте, длабоко во себе пак сами сте. За системски промени не ни е потребен систематски преглед. Не знам од каде им толку пари, наместо апчиња секоја вечер голтаат таблети. Гол во автомобил не е автогол. Ни во кафезот нема да ги собере, многу им е долга опашката. Го поддржувам законот за свиркачи, но во принцип не се вртам на свирки. Секогаш кога жените се во прв план, мажите имаат задни намери. Сите имаат паметни телефони, а глумат лудило. Честопати и на големите им работи само малиот мозок. Тешко е да сочуваш ладна глава во вжештена атмосфера. Ако сакаш, ако сами не си ставиме ред, ќе ни се редат сите по ред. За мене велат дека немам влакна на јазикот. Не можам да проголтам сѐ. И кога не сум сама, јас не сум со сите. Имам голем математички проблем. На многумина околу мене не можам да сметам. Се изборивме за родова рамноправност. Не се знае кој е машко, кој женско. Некоја чудна сорта полетаа пред да пропеат. Да не си кажеа за себе дека се лудаци, ќе мислевме дека се нормални. Лопатарите и во време на невреме мислат дека се елени.